Тоши Илиев по втор пат ги изодува патеките на македонската мега ѕвезда Тоше Проески. Вечерва во Кочани со почеток од 19 часот во спортската сала на гимназијата Љупчо Сантов ќе се одржи вториот хуманитарен концерт со цел да се соберат потребните финансиски средства за операција на 7-месечниот Петар Николов од Кочани. Деталите за вечерашниот музички хепенинг ги добиваме лично од организаторот Тоши Илиев. Вечер во 19 часот во спортската сала кај гимназијата Љупчо Сантов ќе се одржи хуманитарниот концерт, кој јас го организирам оваа година веќе втор пат, значи традиционално. Ќе се изведуваат песни на Тоше Проевски, поводот е, како што сте запознаени, роденденот на Тоше Проевски. Ќе учествуваат кочански пејачи, поп пејачи, ќе имаме и гости како што се Сања Левков и Емил Арсов, тоест и тие се на еден начин наши сограѓани. Од кочанските поп пејачи ќе настапат Оливер Стаменков, Бојан Андов, Павле Зашев, Славица Стојанова, Ангела Савева, Марина Блажев, Радмила Јанева. Средствата собрани од концертот, поточно од влезниците за концертот, ќе бидат донирани на сметката на малото бебе Петар Николов за негова операција и лекување во Италија. Ги поканувам сите мои сограѓани, бидејќи знам дека се хумани, тоа го покажаа минатата година, така да посакувам исто тоа да се случи и оваа година, да дури да бидат што побројни. Тоше додава дека неговата мисија ќе продолжи и во иднина со цел да им се помогне на оние на кои навистина им е потребна помош, како што Тоше му помогна нему, а бидејќи музиката нема граница, таа цел ќе биде секогаш успешна.